Неколку минутни поројни врнежиот дожд за кумановци представуваат вистински проблем, бидејќи улиците се претвораат во реки, сообраќајот е отежнат, а пешаците воопшто и немаат каде да се движат. Најголемата општина во државата функционира со само 15% атмосферска канализација, но се чини дека и таа што ја има не е доволно квалитетна или е со недоволна пропусна моќ да ги прими надојдените води, па често домовите и дуќаните кои се наоѓаат во близина на улиците завршуваат поплавени. Кумановци во недостиг на вистинска атмосферска канализација, олуците од домовите и зградите ги приклучуваат на фекалната, која дополнително ја оптоваруваат. Па сигурно дека е проблем канализација. Зашто тие шакти што ги има и сливници, тие се све запушени и никад не се очистени. Таа чиста вода атмосферска може иде преку шакти, нема да има такви работи, попави било и што. Колку они може да прими в тие канали, толку више. Има башка шакте за атмосферску овој воду, си иде башка и овдека има канали за овие атмосферску воду, су приключени овдека. А не, овој ствара се голем притисак, не може да го собере воду и она отиде у подрум. Ваш коментар, колку ни е уредена атмосферската канализација? Не, ишто уредена. Ишто не е уредена, ама што да правиш, тоа е. Дојде еден, ќе се поправи. Те се отиде друг, дојде ќе се поправи. На крај, ми патиме. Од јавното предпријатие Водовод Куманово велат дека интервенираат на постоечката атмосферска канализација, а шахтите и сливниците редовно ги чистат. Според надлежните од ова предпријатие, развивањето на атмосферската мрежа е необходно за нормално и урбано живеење во општина Куманово. Куманово располага со околу 260 км водоводна мрежа, околу 206 км фекална канализациона мрежа и само со околу 40 км атмосферска мрежа, што е апсолутно недоволно за еден развиен град како Куманово и за модерно урбанистичко живење на граѓаните. Направен е напор, значи, да се изведе атмосферска канализација за 30 улици, се прават сега напори да се обезбеди, значи, финансиска основа за градба на цела оваа канализација, значи, атмосферска, и понатаму се оди на план на проширување на атмосферска мрежа со тоа што секаде каде што се планира да се гради водоводна и канализациона мрежа, се подготвува и проектна документација за да може во исто време да се изгради и атмосферска мрежа. Градоначалникот на Куманово, Максим Димитриевски, вели дека за долгорочно решавање на овој проблем се потребни сериозни финансиски средства. Изминатиот период истакна интервенирале на локациите каде што имаше проблеми со изградба на дополнителни решетки. Таа е реалноста со која што се соочува нашиот град и етапно влегуваме во фаза на разрешување на сите тие проблеми. Некаде на општина Куманово и се потребни околу 150 милиони евра финансиски средства за да ги реши подземните проблеми, исто така и надземната инфраструктура, а тоа е канализационните системи, фекалната, атмосферската канализација и осовременување на патната инфраструктура во градот. Градоначалникот на Куманово се надева дека во иднина ќе се создадат услови преку европските фондови да се реши делот инфраструктурните проблеми. Дотогаш на кумановци им останува да се надеваат дека поројните дождови нема да завршат во нивните домови.